Револтот и незадоволството кај велешани ги поттикна да ја контактираат нашата редакција за голема депонија, која што тлее со месеци на гробиштата кај црквата Свети Спас. Денешната теренска проверка на гробиштата околу оваа црква во Велес покажа разочарувачки резултати. Имено нашата камера забележа голема депонија околу овие гробишта. Отпад, расфрлани кеси, шишиња, како и големо количество на смет затекнавме на ова место. Веднаш се обративме до надлежните институции за одговор и за брза интервенција. Од јавното комунално претпријатие Дервен во телефонски разговор за Здравкин образложија дека во текот на денешниот ден ќе интервенираат. Дали ќе се реализира овој одговор од надлежните во однос на расчистување на оваа депонија, која предизвикува уништување на животната средина во Велес, останува да видиме во текот на наредниот ден, при што дополнително ќе информираме во вестите.